Најчесто преку храна недоволно термички обработено месо, млеко и јајца. На ваков начин се пренесува салмонилата која представува бактериска инфекција. Но не се исклучува можноста истата да се пренесе и од човек на човек, односно од допрени површини или пренесување преку околината. Стапката на смртност од оваа бактерија е многу мала, но најважно е навремено да се диагностицира и да почне да се лекува, вели доктор Драган Јанев. Салмонелата представува бактериска инфекција која што може да се и главниот начин на пренесување е преку заразена храна, односно што значи тоа? Значи недоволно термички обработено месо, јајца, млеко и продукти од слична природа, но самите деца, поточно самите заболени можат да ги пренесуваат овие спори на самата салмонела во околината на површини, да ги загадуваат самите површини, па така да та салмонелата може да се пренесува и од човек на човек покрај тоа што се пренесува нели нормално преку недоволно обработена храна. Повраќање, диареја, голема малаксаност, дехидратација се главните симптоми на салмонилата. Најчесто се лекува со помош на антибиотици, а трае од 10 до 14 дена. Најважно е да се следи степенот на дехидратација и губењето на телесна тежина преку вода, додава Јанев. Самата салмонела има многу карактеристичен симптом, тоа е нагол, односно фулминантен почеток на диареја или на повраќање, во зависност од тоа каде е всадена. Вообичаено тоа се некаде околу 9 до 10 водени столици, при кои што на почетокот може да не се занемари многу заради тоа што се меша често со ентеровируси или со нормални вируси кои што нормални патолошки вируси кои што предизвикуваат диареја. Но наглиот почеток и постојаните водени исцедоци кои што доведуваат до дехидратација, можно е губење на свест, сомнолентност, силна малаксаност, па се до бактериемија и до трајни последици од невролошки тип на мозокот, се главните симптоми на салмонелата. Силна на бактериска нормално бактериемијата дава силен одговор на крвна слика. Тоа значи ЦРП, односно цереактивен протеин над 150, над 200 и неутрофилија силно изразна. Салмонелата предходниот период се појави, односно беше регистрирана кај 11 дечиња од Беровскиот регион, но анализите направени од Кочанскиот центар за јавно здравје покажаа дека салмонелата не е присутна во Пилешкото во детската градинка 23 август. Дополнително се испитува од каде и како се заразија децата во Берово.